До 5 август лозарите треба да финишираат со последното прскање на виновата лоза. Според експертите, потребни се 30 до 40 денови пред да почне бербата, за да поминат евентуално штетните дејства на препаратите. Познавачите велат дека не е проблем изборот на препарат, туку дозирањето. Неправилното дозирање може да предизвика негативни ефекти и несакани болести кај родот. Во ова прилика би нагласил на сите лозари дека најголеми проблеми при заштита кај виновата лоза не е избор на препарати, него употреба на количина на раствор на единица површина. Сите оние лозари кои што во текот на овој период извршија заштита кај виновата лоза со употреба од само 50, 60, па и 70 литра на декар, некаде има и рекордно 30 до 40 литра на декар, за жал кај нив има масовна појава на болести, почнувајќи од пепелница, некади и планици и така натаму. Не само според моите констатации, односно информации, него и според сите научни докази и стручни согледување практични и теоретски, е констатирано и е практикувано да се врши заштита на винова лоза со употреба на 100 до 120 литра раствор на единица површина, односно на декар, или преведено во овој период, најдобро е да се движи од 100 до 120 литра на декар, или пак 1000 до 1200 литра на хектар. На овој начин ќе се нанеси не само што доволна количина на раствор, него исто така на овој начин ќе падне и самиот препарат колку што треба, односно на единица површина. На секој препарат одзади пишува покрај дозата, пишува пример треба да пади 3 килограми на хектар, 3,5 и така натаму. Колку и да го зголемувате концентрација до нормална доза, затоа што ако претерате да дуплирате и тродуплирате, ќе го изгорите растението, според тие мали количини што растор ги употребувате, нема да има ефект. Затоа повторувам за лозарите, 100 до 120 литра на 1 декар површина. Исто се има накрај, за градинарите кои што имат пиперка на отворено, па и у фолии, задолжително заштита против болести, бактериоза и против лисни вошки. Инаку властите донесаа одлука за проширување на примената на мерката на сортите на винско грозје Сирах, Малвазија, Бургунде, Црн, Картошија, Семион и Мускат, Отонел. Во сообштението се наведува дека целта на одлуката е производителите на овие сорти да не бидат во понеповолна положба во однос на останатите производители на винско грозје.